Раководителот на секторот за соработка на делегацијата на Европската Унија Никола Бертолини денеска стопанствениците од Прилеп ги информираше за можностите и патиштата до европските фондови. Коалицијата Заедно за Европска Македонија денеска ги промовираше предностите кои ги нуди влезот во Европската Унија. Во Тутунскиот комбинат Прилеп, првпат по изградбата е реновирана халата во фабриката за цигари, каде се модернизира производствениот процес со инсталирање на нова машина за производство на цигари по најнови светски формати. Со поаѓањето на децата на училиште се интензивира и обемот на работа на службата по училишна медицина при здравствениот дом, кој преку систематски прегледи настојува едукативно и превентивно правилно да делува на растот и развојот на најмладите. Утре вечер во големата сала од Центарот за култура Марко Цепенков ќе се одржи Кубанска вечер, на која публиката ќе ужива во извонредно шоу со познати фламенго игри, кои ќе ги изведе бендот Екос Фламенко.